Неколку општини се жалат дека поради покачувањето на цената на електричната енергија не успеваат да ги платат сметките за јавно осветлување. Веќе на ришт ајо ќе трет прес дрети тангон еве пуштетин локал еве пра ќудетарот ка та бај еве меритја на чмимеве та енергија електрика ку шумица комунаве ќе менаџојн мен дришимин публик еште памундур ќе та мбулојн ката шпензиме норме. Сепак, некои општини, како што се Кичево и Сарај, почнаа да ги гасат уличните светла по полноќ со цел да заштедат електрична енергија. Министерот за економија Крешник Бектеши вели дека градоначалниците се избрани да ги решаваат проблемите, а не да се жалат. По мбесој ќе кретарите комунаве нук јан зиедун га ќуетарат ќе танкоен, пор та зиедин probleme, ashtu siç zgjidhen problemet nga ana e pushtetit qendror, sa i përket harxhimeve të cilat i kanë, unë kam bërë thirrje edhe më herët, por tash edhe do ta përsëris, që të mos lejojnë që të mos kenë kontrata për furnizim me energji elektrike, për shkak se pretendimi i tyre është që energjinë elektrike t'ja paguajë Ќеверија. Од општина Гостивар преку писмен одговор за ТВ21 порачаа дека нема да ги остават граѓаните во темница и го повикаа министерот Бектеши наместо да дели совети да го реши прашањето околу фискалната децентрализација со цел општините да не зависат од државниот буџет.